Среда, 26 јули, кратки вести во 12 часот. Затворениот базен во Охрид се гради скоро исто колку и автопатот. Едно време некој дури сметаше дека не ни треба затворен базен, а на таа локација требало да се гради болница, изјави градоначалникот на Охрид Кирил Пецаков. Додаде дека и базенот и автопатот се потребни. Охрид е град на вода. Децата сакаат да пливаат, но за тоа се потребни услови. Додека трае изградбата на автопатот, охриѓани ги трпат проблемите и последиците. После 7 или 8 години добивме тотално нефункционален автопат, дури и на низинските делови каде нема поголеми проблеми за градба и постојано добиваме лажни ветувања за тоа кога ќе заврши изградбата, истакна Пецаков. Се испитува квалитетот на водата и од другата страна на Охридското езеро во насока на зголемена безбедност на гостите и посигурна туристичка сезона. При извршениот мониторинг и испитување на квалитетот на водата на брегот на Охридското езеро на потегот од Лин до Тушемишта, констатирано е дека сите физичко-хемиски и бактериолошки параметри се во рамки на дозволените граници, информираат од општина Поградец. Но и покрај овие наоди, Охридското езеро, поделено меѓу Македонија и Албанија, се соочува со сериозни закани кои го уништуваат неговиот екосистем и го загрозуваат статусот на УНЕСКО. Огромен проблем на албанската страна е и отпадот од рудниците кој продолжува да го загадува екосистемот на најголемото езеро на Балканот. Во следната учебна година основците и средношколците ќе имаат и пролетен распуст. Учебната година ќе почне на 1 септември, а првото полугодие ќе заврши на 29 декември, пошто следи зимскиот распуст. Второто полугодие ќе започне на 22 јануари, додека во периодот од 29 април до 5 мај учениците ќе бидат на пролетен распуст. Учебната година ќе трае до 17 јуни, информираат од Министерството за образование и наука. Времето денес сончево и многу топло со мала до умерена локална облачност. Кон крајот на денот ќе започне да дува засилен, повремено силен северен ветер. УВ индексот е 9, максималната температура во Охрид до 31 степен. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасик. Технички реализатор Реджеп Селман.